Почитувани, добро вечер. Овој петок доктор Емил Нијами ќе ни зборува за Пјотар Кропоткин, за неговиот живот и неговите дела. Повелете, доктор Нијами. Благодарам. На 27 ноември по стариот календар, односно по новиот вчера, беше одбележано раѓањето на Пјотар Алексеевич Кропоткин. По тој повод решивме да дадеме едно кратко излагање со цел да ја запознаеме македонската јавност со ликот и делото на Пјотар Алексеевич Кропоткин. Јас однапред ќе се оградам во врска со моето излагање, тоа се однесува на фактот што за Кропоткин може да се зборува од многу аспекти, како научник, географ пред се, голем филозоф. Јас ќе зборувам од една културолошка гледна точка за феноменот на Пјотар Алексеевич Кропоткин. Она што е најинтересно, кое што го констатиравме пред известно време, е дека по името на Кропоткин всушност се наречени многу градови, многу локалитети, многу улици, паркови и така натаму во Русија. Многу е интересен како личност овој човек. За него ќе кажа дека дури во неговиот изглед има нешто многу фасцинантно со оглед на тоа што личи така малку покрупен, со виткана коса, долга брада, дека тоа е едно олицетворение на две нешта, тоа на научник и на филозоф, но и на голем мистик. Во родословието на кнезовите Кропоткини е напишано кнез Дмитрий Василевич Смоленски, попрекар Кропотка, починал во 1470 година и од тука доаѓа и неговото презиме. Пјотар Алексеевич Кропоткин, роден на 27 ноември според стариот календар, односно на 9 декември според новиот календар 1842 година. Кога имал само 7 години, вака ќе почнеме од една интересна приказна. Кога имал само 7 години, тој се нашел на еден маскенбал. Маскенбал кој што Московското дворянство го приредувало за императорот Николај I. Според замислата на организаторите, на царот требало да му бидат представени сите народи кои што живееле во империјата. Односно, пред него да излезат сите тие и да се представат. Затоа били избрани деца, да кажеме, младинци, кои со себе носеле жезла со грбовите на 60 губерни, и тие губерни ги поставувале на извишеното место каде што седел императорот. Пјотар Кропоткин ја добил оваа улога сосема случајно, и на овој маскенбал тој бил најмало од сите деца, и со тоа го привлекло вниманието на Николај. Николај многу, по принцип како човек, императорот Николај, бил нежен, да кажеме, чувствителен, и тој, значи така, со многу мили и сесатни зборови се обраќал кон малиот Пјотар.
Па тука веќе и се раскажува дека во една таква обстановка тој дури заспал во спутот на сопругата на на царот. Така на овој маскен бал, откако сето ова го видел царот, Николај изразил желба младиот Кропоткин да биде еден од учениците на така наречениот пажески корпус, кој што во тоа време била најпривилегираната школска установа во Русија. Времето кога Пјотар Кропоткин почнал да учи во корпусот, всушност се совпаѓа со оживувањето на општествениот живот на Русија, кој започнало по смртта на Николај I. Стремежот кон ослободување на луѓето од сите форми и видови робство кај московското дворјанство во март 1856 година всушност се појавиле тогаш, оставиле многу голем впечаток кај младиот Кропоткин. Од таа година, од 1856, тука е обраќањето на Александар II кон московското дворјанство, потоа раскритото од 1867 година на име на виленскиот губернатор Назимов, каде станувало збор за намерите на царот за ослободување на селаните, и овие настани кај либералите, така и кај демократските струи во Руската империја биле дочекани со големо воодушевување. Кај Петар Алексиевич ваквата одлука предизвикала крајна возбуда. Во тие денови тој учествувал на разни манифестации, се радувал со останатите. Тоа била една атмосфера каде што луѓето почнале да веруваат дека ќе се случи нешто сосема ново во нивните животи, нешто ново во нивното општество. Секако тој подоцна ќе се покае за ваквото свое однесување, но во тој момент тој бил фасциниран од царот Александар II. Летото истата година, тука можеме да го видиме младиот Пјотар Кропоткин, летото истата година, како најдобар ученик во својата генерација, му било доделено звањето Фелдвебер, и тој станал дел од блиското обкружување на царството. Фелдвебер, тоа е една групација на која што е било дозволено да се наоѓа во дворот и во самата близина на царот и на царското семејство, тие имале пристап до нивните приватни простории. Потоа тој неколку години служел во Сибир, во Амурската казачка војска, учествувал во експедиции во Источен Сибир и во Манџурија, и овие патувања оставиле многу голем впечаток на младиот Кропоткин. И токму поради тоа тој ќе почне да се занимава со географија, ќе почне да се занимава со етнографија. Сите овие работи ќе му станат многу блиски и многу и ќе работи со нив и ќе сака да работи. На почетокот на есента 1867 година Кропоткин заедно со својот брат и со семејството се преселиле во Санкт Петербург. Тогаш 24 годишниот Пјотар се запишал на оделот за математика на физичко-математичкиот факултет на Санкт Петербургскиот императорски универзитет, кој во тоа време била најпрестижната високообразовна институција во Русија. И истовремено работел, тој бил на граѓанска служба во статистичкиот комитет на Министерството за внатрешни работи.
Во 1868 година бил избран за член на Руското географско друштво. Меѓутоа, знаете како, тој млад се среќава, значи за прв пат влегува во еден живот на чиновник, на службеник, и тој ќе го види ужасот на бирократскиот систем кој што е наложен во неговата земја, односно во Руската империја, како и неможноста, ќе увиди неможноста за кардинални промени во Русија, па така во 1867 година ќе си даде оставка и ќе замине во Швајцарија, каде што стапува во првата интернационала. По враќањето во Русија, тој почнува да посетува револуционерни кружоци, водел пропаганда меѓу работниците и студентите, значи кај оној слој кој што всушност бил најподобен за влијание. Сепак работниците во градовите и студентите се оние до кои што тој можел и всушност и секогаш и така и бива, дека најлесно се допира до тие луѓе, бидејќи на село селаните си ја гледаат нели својата работа, гледаат што да сработат, што да ужнеат, што да посадат и така натаму. Граѓанското општество било најпогодно, секогаш е најпогодно за една ваква пропаганда. Во тој период во трудовите требали да се зафатиме со разгледување на идеалот на идниот строеж и програма на револуционерната пропаганда. Тој во општи црти ја формулира практично својата анархистичка теорија. Во 1874 година Крапоткин бил уапсен. 2 години тој се наоѓал во Петропавловската тврдина во Санкт Петербург. Тоа е едно место во самиот центар на Санкт Петербург, каде што постои така наречен каде што постои затвор, таму всушност била затварани политичките дејци. По 2 години бил принесен во затворската болница и оттаму тој никако успел да избега и да емигрира. Во текот на 40 години од емиграцијата, Кропоткин ги напишал своите основни историски и политички трудови. Тоа се речта на бунтовникот од 1885-та, потоа во руските и во француските затвори од 1887-та. Ке видиме понатаму зашто во француските Леп и слобода од 92-та, Современата наука и анархијата од 1901 година, Земната помош како фактор на еволуцијата од 902, Записи на револуционерот од 902, Големата француска револуција 1789-1793 година, напишана во 1909 година, и новата под наводици Современа наука и анархија од 1913 година. На почетокот на својата емиграција тој најпрво живеел во Швајцарија, каде што по смртта на Бакунин станал мощен авторитетен теоретичар на анархизмот, но во 1881 година, по барање на руската влада, тој морал да биде протеран од земјата. Во 1883 година за проповедање анархистички идеи и за припадност кон првата интернационала, иако во тој период таа повеќе не постоела, тој во Франција бил осуден на 5 години затвор, но под притисок на јавноста во 1886 година бил амнестиран, пошто Кропоткин конечно се сели во Англија.
неколку години претходно, значи додека се уште живее во Франција, односно во 1878 година, се случува еден мощно важен настан во животот на Пјотар Алексиевиќ. Тој практично бил многу навлезен во својата научна и теориска дејност, во својата филозофска мисла, така што дури на 36 годишна возраст тој за прв пат во животот сериозно и длабоко се влюбил. Неговата љубов била Софија Григоревна Нањева-Репиновиќ. Тоа била една млада девојка која што дошла од градот Томск во Швајцарија за да се школува. Софија Григоревна ќе остане до крајот со својот сопруг. Меѓутоа и покрај сите, значи покрај ова влюбување, покрај се што му се случило, значи протерувањето од Швајцарија, заменувањето во Париз и така натаму, не спиела ниту руската реакција. 2 недели по убиството на Александар II, група монархисти создале една конспиративна организација, која што себе се нарекувала Света дружина. Таа покрај личното обезбедување на царот и на неговото семејство, таа требала да биде и активна и сестрана во борбата со револуционерното движење, кое тогаш било земало голем замав во Русија. Нивна работа била да се меѓу членовите на револуционерното движење недоверба, да врши терористички наводни напади и така натаму. Така за Крапоткин тие сметале дека тој всушност е човекот кој што ги вдахновил револуционерите на терор и дека тој практично директно е човекот кој што се бори против монархијата на преку средства со помош на терор, иако ќе видиме дека тоа апсолутно не било така. Летото 1881 година во странство заминува еден агент на оваа дружина кој имал за цел да го ликвидира Крапоткин. Меѓутоа, Крапоткин ги дознава овие нивни планови и на тој начин ја избегнува ликвидацијата. Фигурата на Крапоткин како револуционер и како научник го добила својот крајен карактер во периодот на неговиот живот во Англија. Имено кога веќе имал 50 години, кога зад себе ги оставил сите тие патешествија, затвори, скитања од една во друга земја и така натаму, тој се зафатил со теоретска разработка на проблемите. Имено тој што додека служел во Сибир 1864 година се запознал со делата на францускиот револуционерен деец Пиер Жозеф Прудон, и во тој период го прочитал неговиото дело Системот на економските противречности или филозофија на бедноста, која практично се смета за едно од најслабите дела на овој француски филозоф. На Крапоткин му се виделе можни интересни и привлечни идеите за работнички асоциации, за Народна банка со замена, значи потоа откажување од земјишната собственост и така натаму. И тој овие размислувања ги споил со свеќањето на Афанасий Прокопјевич Шапов, познат руски историчар и антрополог,
чистати, тогаш младиот Кропоткин ги читал со големо влијание. Може да се каже дека токму овој период е некаков почеток, николец на она што понатаму ќе го работи Кропоткин, односно на неговата теориска поставка. Според Кропоткин, анархизмот произлегува од, како што вели тој, ќе се послужам сега со негови цитати, од истиот тој револуционерен протест, од истото тоа човечко незадоволство, како и социјализмот, и како резултат на револуцијата, Кропоткин гледа организирање на бездржавен комунизам. Новото општествено устройство тој го гледа како слободен федеративен сојуз на самоуправувачки единици, општини, територии, градови, кој е заснуван на принципот на доброволност и на непостоење готовина. Значи, практично, ова непостоење готовина значи исчезнување на парите. И кога зборуваме за Кропоткин и за сето она што го работи, и кога зборуваме за анархокомунизам, треба да имаме предвид дека во денешно време комунизмот, сваќањето за комунизмот тогаш и во денешно време се разликуваат, како што рековме, нели? И свесни сме за потеклото на зборот, нели? Комуна, анархокомунизам, односно живење во заедница без никаков владетел. Тој предвидувал колективно водење на производство, колективно распределување на ресурсите и воопшто колективност на сето она што се однесува на економијата, на услугите, па и на меѓучовечките односи. Колективот според него би представувал група луѓе кои се заинтересирани за својата дејност, кои би сваќале зошто и за кого всушност го прават сето тоа, што всушност би било доволно за нивната доброволна дејност. Со оглед на тоа што бил можна сериозен научник, талентиран теоретичар, високообразован човек, Пјотар Алексиевич Кропоткин се обидувал под анархизмот да брои каква и да е научна основа, меѓутоа аргументирано да ја прикаже потребата од тоа. За него анархизмот представувал филозофија, општо земено филозофија на човечкото општество. Методот на спознавање на Кропоткин е заснован на еден единствен закон, а тоа е законот на солидарноста и взаимната помош и поддршка. Тој се стремал да докаже дека Дарвиновиот став за борбата за постоење треба да се разбере како борба меѓу видовите и како заемна помош однатре, значи внатре во самиот вид. Взаимната помош и солидарноста тој ги сметал за двигатели практично на прогресот. Кропоткин сметал дека е сосема недозволиво да се изедначуваат владеачите, односно, да кажеме, владата и државата. Зашто државата во себе, според него, не ги вклучува само постоењето на власта на определен дел од општеството, ами и сосредоточување на управувањето на општествениот живот во еден центар. Постоењето на државата, меѓу другото, според Кропоткин, предполага појавување нови односи како меѓу различни групи население, така и меѓу одделни членови на општеството. Во врска пак со прашањето на
во врска со прашањето за потеклото на државата, Кропоткин придавал особено значење на развојот на индивидуалното патриархално семејство. Ваквото водење, според него, прогресира, односно носи води кон натрупување на големо количество богатство и власт, со последователно предавање по патне или на наследство, што довело до разложување на структурата на родот, на родовата, да кажеме, структура. Големо значење во појавувањето на државата Кропоткин, како и Бакунин, секако и дава на црквата. За разлика од Бакунин, тој обрнувал внимание на улогата на знаењето во појавувањето и во еволуцијата на формата на индивидуата. Тој велел дека личноста е душата на револуцијата и само доколку се земат предвид интересите на секој одделен човек и доколку нему му се даде слобода на самоизразување, општеството ќе дојде до еден период на растут. Колку и да не си се допаѓало на монархијата, ова мисла на ова така наречена филозофија за општественото уредување на Кропоткин представува една вид негова историска мисија. Ова негова теорија потоа многу ја прифаќаат многу луѓе, ја прифаќаат луѓе не само во Русија, ја прифаќаат луѓе низ целиот свет. Во врска кога тој ќе наполни 70 години, Кропоткин во Англија, на Кропоткин држава, практично општествените кругови, ќе му направат голема прослава за неговиот јубилеј, како и да е на 70 години покрај многуте работи што ги има преживеано. Пјотар Алексеевич бил човек кој бил бодар, енергичен, неверојатно бил вреден, бил трудолюбив, многу сакал да работи. Авторитетот на Кропоткин и во научните кругови, и во политичките кругови бил мощно голем. И повторно ќе кажам, не само во земјата во која што во моментот бил во емиграција, односно во Англија, туку во цела Западна Европа и во цела Америка. Како што кажав, во Англија дури по повод неговиот јубилеј бил создаден и посебен комитет кој што се занимавал со неговиот јубилеј, при што тие му велеле дека вашите заслуги во општествените науки, вашиот придонес во географијата, во геологијата, исто така корекциите кои што тој ги извршил во теоријата на Дарвин, дека му даваат една светска тој да биде светски препознатлив и дека без разлика на општественото уредување, луѓето, општествените и филозофите пред се, општествените дејци, научниците, теоретичарите го спознаваат Кропоткин како голема фигура. Одека веќе го гледаме на постари години,
со својата сопруга. Она што е важно за животот на Кропоткин е што тој никогаш не се откажал од својата родна битка, како што обично и бива со руските, големите руски дејци во јуни 1917 година. Веќе поприлично стар, Кропоткин се враќа во Русија, но тој останал верен на своите идеи за анархизмот, така што не сакал да биде дел од составот на превремената влада која што функционирала пред октомвриската и по-октомвриската револуција. Најпрво тој живеел во Петроград. Од август 1917 година се преселил во Москва, што значи дека октомвриската револуција ја дочекал далеку, на 600 километри. Потоа во 18-та година, веќе пролетта, 18-та година заминува со своето семејство во градчето Дмитров. Тоа е мало градче во близина на Москва. Тука тој продолжува со својата активна научна дејност. Тој живел, да кажеме, во повраќањето во Русија, бидејќи не се сложувал, како што реков, со каков и да е терор, се повлекол во Дмитров, живеел многу мирен и спокоен живот. И веќе на 8 февруари 1921 година тој ќе почине токму во Дмитров. Меѓутоа, неговата смрт, колку тој и да не бил, не се согласувал со тогашната моментална советска власт, неговата смрт била на првите страници од сите списанија, од сите советски списанија, како што можете да видите. Известија, Правда, Бедната пишуваат за него. Дента кога починал, дента на погребот практично на Кропоткин, Ленин го прогласил за ден на Кропоткин и тој му бил посветен само нему. Еве, ова е веќе, гледате, самиот на дента на неговиот погреб. И јас, еве, гледам дека малце време има, само кратко ќе ви покажам ова една ретка снимка, што е снимена на дента на погребот на Кропоткин, каде што морам да кажам дека тогаш биле на неговиот погреб биле собрани најголемите мислители во Русија, најголемите мислители во цела Европа и секако огромен број на анархисти. Еве, кратко само ќе погледнеме. Ова е село Дмитров.
бидејќи имаме уште малку време, сакав само да погледнете за да видите за всушност за каков човек станува збор кога толку многу луѓе дошле дури до Дмитров за да го испратат големиот научник на своето вечно почивалиште. Јас имам уште многу да зборувам, меѓутоа многу кратко доколку има некои прашања. Повелете доколку има некое прашање, вклучете се слободно. Јас не гледам дека има некое прашање, во тој случај би се заблагодарил вам, доктор Нијами. На слушателите им посакувам пријатен викенд и да следите на Facebook страната за повеќе информации за следните предавања. Имајте убава вечер.